кој ја дава работата на новинарите? Работата на новинарите во принцип им ја дава уредникот, главниот уредник, бидејќи секое сабајле, медиумите во принцип имаат колегиум, на кој што се решава, се договараат темите за наредниот ден. Значи, оно што во вестникот е за наредниот ден, во електронски и други медиуми е за дента, еве зборуваме за вестник конкретно, тука се договараат темите за наредниот број, се анализира вестникот за тој ден и се договараат темите за наредниот ден, со тоа што се гледа кои се теми од поширок интерес, оно што е побитно, оно што читателите би сакале да го видат во вестникот и оно што може би вестникот го има подготвено како своја ексклузива, сето тоа се пакува, се дава потребната димензија и се дава на новинарите како задача. Како тој што ми ја дава работа на новинарите, кој му кажува него што да прави? Значи, во принцип, уредниците се водат од јавниот интерес и верувам дека се помалку се подпадаат под нече влијание, дека верувам дека е далеко за нас оно време кога работеат црвени телефони, кога работеат не знам какви комуникацијски алатки за некој да му каже на уредникот што треба тој ден баш тој да мисли, нели? Но денеска е време кај што уредниците имаат автономија и верувам дека тоа може да се види преку медиумите. Веќе читателите научија да препознаваат кога се работи за идеја на уредникот или на колегиумот, а кога се работи за нешто наметнато од страна. Повторно ќе речам, јавниот интерес е на прво место.